Во рамките на содржините од манифестацијата „Кочани град на културата“ во Подрачната библиотека „Свети Кирил и Методи“ во Оризари се одржа промоција на поетскиот првенец на младиот кочански автор Зоран Мицев под наслов „Темјанушка“. Книгата ја представи и за неа зборуваше новинарот Киро Герасимов, кој ја истакна уметничката вредност на ова прво поетско дело на Мицев. Стихови читаа членовите на литературниот клуб „Копнеж“, а на присутните дел од своето творештво им презентираше и самиот автор. Во селото, во сеното, низ косата, украс тие сламки, во играта допрени, црвена жештина и музика. Раскош во љубов, чоколадни срца растопени, скриени во вечноста, расположена балска сцена, нежна девојка зелена. Летен љубовен момент, убави чувства одиграни. Сѐ е во сликата, осветлена во ноќта, и течат моменти, ја носат љубовната прав, од селото во сеното. Инаку, просторијата на Подрачната библиотека во Оризари ги прими сите заинтересирани љубители на поезијата, кои на крајот од промоцијата добија по една книга од автор.